Основното јавно обвинителство во Кочани се уште работи на прибирање вербални и материјални докази за комплетирање на два предмети и донесување јавно обвинителски одлуки за натамошно постапување. Во предметите се постапува поради утврдено постоење на основано сомнение дека се сторени кривични дела поврзани со изборниот процес. Според веќе потврдените информации од обвинителството, делата за кои се водат постапките се однесуваат на подкуп при избори и гласање, што е нарушување на изборниот процес според членот 162 од Кривичниот законник. Едниот од случаите за кои обвинителството добило известување од Министерството за внатрешни работи е пријавата за кандидат од листата за советници на коалицијата на ВМРО-ДПМН, кој беше повикан на информативен разговор во полициската станица во Кочани. Вториот случај пак е по пријава од женско лице од Кочани, кое пријавило нудење подкуп од 1000 денари за гласање во корист на една од листите за советници и за градоначалник. Двата случаи, поврзани со нарушувањето на изборниот процес, се единствените во цела Источна Македонија. Од јавното обвинителство рекоа дека имало уште 4 постапки за слични пријави, но тие се во Скопје, Битола, Струга и Охрид, и дека и за нив се прибираат потребните докази. Сите пријави кои што беа проследени до електронската адреса која што беше исклучиво за пријавување на евентуални изборни нерегуларности, секдека таму кај што јавните обвинители оценуваат дека има елементи за сторени кривични дела, секдека постапуваат, таму кај што јавните обвинители утврдуваат дека нема елементи за сторени кривични дела, туку содржат елементи на прекршоци, ги известуваме надлежните институции, како што се Државната изборна комисија, за да можат тие понатака да постапуваат согласно нивните законски обврски. За овие случаи, како и за други што евентуално би пристигнале во јавните обвинителства, надлежните јавни обвинители, како и Комисијата за следење на изборни нерегуларности, итно и со приоритет во работењето, ќе ги преземаат потребните действија за расветлување на настаните. Инаку, за едниот од случаите во Кочани во кои беше инволвиран кандидат од советничката листа на ВМРО-ДПМН, од партијата на пресконференција ги отфрлија основите поради кои се постапува против него, тврдејќи дека станува збор за политичка пресметка со неистомисленици на власта.